Ферари има моќни перспективи за иднината. 40% од новите купувачи се помлади од 40 години. Ова е добар темел за задржување на стратегијата со која во моментот скоро три четвртини од производството се испорачува на веќе постоечки купувачи. Во Маранело посебно се горди на фактот што до пред 18 месеци процентот млади купувачи не надминуваше 30%. За ваквиот тренд се заслужни сите, од планерите на новите модели преку инженерите кои ги имплементираат иновациите до продажните тимови кои покрај интерните ограничувања околу изборот на купувачи знаат како да ги привлечат вистинските. Затоа и понатаму производството ќе биде задржано на ексклузивно ниво, иако сега просечното време на чекање изнесува околу 2 години. Причината зошто одбиваат да заработат повеќе може да ја сватат само италијаните. Според нив и чекањето на нов Ферари е само по себе искуство. Според плановите за понатаму, во блиска иднина се очекува шест нови модели, меѓу кои и првиот електричен модел за кој се верува дека ќе привлече нова генерација купувачи. Тоа за компанијата може да значи само едно, дека и понатаму ќе ги зголемува своите приходи, од кои лани како чист профит им останаа дури 28%, што е најмногу во автомобилската индустрија. Со други бројки кажано, од секој продаден автомобил, Ферари во просек има заработено 136.671 евро.